Со денешнава средба што имав со вице-премиерот Андјушев, мислим дека дефинитивно Југохром излага од тој ќорсокак, од тој проблем што го имавме веќе извесно време, што се однесува до финансискиот проблем, бидејќи владата како влада реши, донесе некоја одлука за да ни помогне околу тој проблем и мислим дека со нивна помош дека Југохром дефинитивно ќе го реши својот проблем. За кратко време ќе биде изграден системот за отпрашување и како синдикат нормално целта наша е луѓе да се вратат на работа, да почнат со работа и се надевам дека за кратко време и ќе биде реализиран овој проект. Колку луѓе треба да се вратат на работа кога ќе бидат активирани печките, тие две печки со систем за отпрашување? Па во моментов нормално ние имаме потпишан меморандум, со трипартитен меморандум што беше, да се заврши систем за отпрашување, луѓе да се вратат на работа. И целта на меморандумот беше за да се забрза процесот за поставување на системот за отпрашување, така што иако имавме некои пречки финансиски, владата сакаше, донесе некоја низна одлука за да ни излезе на пресрет, да ни помогне и сега мислим дека тоа ќе се заврши за кратко време.